Да ти кажам, овие што избега во Германија, Швајцарија, на време што фатија се спасија. Овие други што останавме... Се зебавме за сите пари, бро. Не, за сите пари се зебавме. Не вади ништо, да ти кажам. Имав шанса да киднам, не искористија. Каде? Америка. Кога? О, многу години. Зашто? 2006-2007, па мислам дека... Мислиш дека ќе влеземе во Европска унија до 2010-та? Да. Така не знам што мислам јас. Така не лажам, ќе влеземе во Европска унија во 2010-та, во НАТО до 2012-та, испадна обратно, влеговме прво во НАТО. Во НАТО па ни земаа парите од НАТО. И сега Европска унија чекаме, ама овој како се ама што ќе не Европска унија за сега ќе симаме овака. Казва че не можеме. Не, ничне не боли курс за Европска унија. Сега мал Балкан и им враќаме. Балканот го возврати ударот. Па знаеш дека со зими сапас го правевме тој муавет? Да. Најсериозно? Зими Сапас го рече, ако грк живее во Мадрид, стендап комичар, изборувавме за United States of Balkans. Како ти звучи тебе? Профи. United States of Balkans. Зошто сме ве толку глупи на Балкан? Сериозно. Нема така уденкање, да. Имаме како да нема, биди не. Грција, ева, Бугарија, ева, Србија, сите сме овде, сите сме нешто. Не, мам, јадачки. Најаки сме, затоа. Што се за колеме да имају други идиоти за е, тоа. Сега разговараме за фрки да правиме, за ништо. Разговараме за вербалиум да донесеме да речеме порно глумец професионален македонец. Знаеш ли порно глумец? Нема да му се дига бе брат виш. Ќе престане да му се дига да го донесе порно глумец од Македонија, не се хвале. Не. Вземеме кариера. Вие што се од Македонија надвор. Дали имаме професионален порно глумец? Ја освен Драги Шпага кој што не сум сигурен дека е професионален. Имавме. Мислам дека имав, полу професионален. Од Куманово, чекај, како беше? Овој со италијанско... Да. Охо... Како беше, бе? Рокко... Не беше Рокко. Рокко Кумановац. Зифриани од Дилео Наси. Кумановски е бач. От бачка мала. Овде, бачка мала. Ай, не може е бачко населје. Не може да се сетам како беше. Имаше некој такво чудно име? И тој... Како? Карло. Карло Бос. Карло Бос, бе, брат. Дај се, тој, у кадар. У кадар. Ама да се види. Да. Браво. Стегни ги шесот. Оле, тоа е оваа продукција, ми искрено да не ја почуваме оваа емисија. Дури баше за него овакво прочитав некаде статија дека си го имал повредено таша кој беда. Да, имаше пауза правено, сериозно ме кажа, имаше пауза правено од професионалната кариера. Неколку месеци. Таму зараз. Што му се случило? Сметате се, ама. Не може да се скрши, може само да... Не ни сакам да замислам, ме боли и што е безда. Да не му се само запалило. Да не му се само запалило. Само запалило од многу трије. Да, ова е джингл во позадина, што го слушате и оди малко така. Мисли си. Треба да смениме темата. Мако да е време. Подкастот, видеокастот, време малко пошарено лик, нели? Да, да. Малко и музика во него. Кај си бе, Марче, добро се, не сме се видели. Фала на тука, да, два дена се ја ме видам. Не, стварно не сме се видели. Да, од свадба? Од свадбата. Од свадба. Да, еден за оние кои што не знаете, за овие кои што го гледат вербалиум, господинот Петар Младеновски Breakdown Band му свира на Марчина свадба да. И кога ќе отвори човек на Google информација за Марко Новески, мајке ми излегуваат информации 90%, се ожени Марко Новески, да, Марко тоа Новески рипне во тарче, законатиот ерген, Марко, време не е законатиот. Сите славеја за што Марчин е сложен на 42 години, брат, ајде, фала Богу, кој ќе ослуша девојка. Не, ама тоа, ево го видов негде, законатиот ерген. Законатиот ерген. Негде читав некој твој интервју, најдов таму пред некоја година, копам така овие гости кои ги носам, чека ви го мојам шо посуват. Манијачам, да, интересно ми е да ти кажам, пошто такви будалашти нема. И сам кажа пред малце, сега да почнем да со тоа ташаци и машаци, овој подкаст кај беше гледан сигурно. Треба се така да почнем. Ке имаш 100.000 вјус, нема врска. И негде прочитав, Марко е заколнат ерген. Не знам на кој сум се заколнал само, вајде сум излегал на плажа нешто. Ја се колнам дека сум ерген и дека нема никога, за сега не знам кога сум излегал. Ама со нешто, вадиш кама, она... Ја не знам, да, ја бацив кама, не... Нешто, кондоми, ова, лево, десно, вадиш... Не знам што треба да баци зерген, достанеш, вајде, скржена бурма... Ски, запалена венчаница и... Да, тоа е... И ова, како си кога, што звучи како... И да удриш шамар на трудница нешто. Така е рала. Што звучи како германски гроб, Бидермајер. Да, Бидермајер. Бидермајер нешто... Да го фрниш Херман Майер. Фон лакиселин. Да, за да спечиш она, како се вели тоа, заветот за ергенство. За зимање. Да останеш ергенство. Имав една ситуација, една другарка една која ми рече танк, тоа знаф една ми фрлаше маги од другарки ми, беше не се дружиме, најдов, не знам што ми кажа, неизвино копче од кошула копче кај мене дома. Да копче од PlayStation најдов танк, зато врската не ми иде, идеше по бајачки, стварно не знам што се деси после. Слушай, добро е тоа, да не заврши само денеш, тие такви со црни маги, вуду, малку, кои што ствари имаат
Добар дел од нив сега да не се лажам имаат и дијагнози, само што не им се официјални. Нека, после тоа се случува, да, не, шала на страна и после тоа се случува ова што се случи пред некој ден Тексас, кај беше пак да, класика. Не знам, да, автоматски кога збориме за овие масовни убиства, гадшаци така на тоа Тексас или Алабама, што би рекол Джимми Сапас. Мислам, тоа е. Тие се нешто сериозно. Така ми о, ти кажува некои филмови гачки и ти го гледаш, аха, аха, а ти повеќе се праиш и пошто си му дружар, може, може, да, може. И он кој знае што тоа, кој на крај да, да. И него све ке се веси, кај што. Утре ќе убие 20 души и ти ги беше. Да, да. Затоа што не си спречил. Да, во Америка, сериозно? Да. Кај нас, кај нас. А, скери, ај, и тој нема да лежиш, да, кискочи не. Не, кај нас ќе дојдеш до суд. И ќе најдеш. Да, не, ќе дојдеш до суд и ќе се забори. Моментот кога доаѓа до суд, почнува судска постава. Тоа е едно ручиште. Освен да, тие едно-две ручишта кои што се држат, ама добро. Кои што се одржуваат се... еднаш у години и пол. Едното е за јавна фаца, се одржава неговиот публицитет намерно. Ме разбираш, сигурно е некој само. Чекай, викаш имаме такви во Македонија? Как? Имаме. Такви што се користат судски ручишта за публицитет? Опо, што се облакаат фино, се шатираат? Не знам, сериозно. Идат во суд. Има бе такви? Има. Е, такви што се дотеруваат, што... Не, добро се дотеруваат, сум видел дека ми возат некои филми и за... Ги запрво не вириш што ги фатија некои изражение, ова па што се... Добро, да, да, добро. Секоро што се се по-добро изгледа, човече. Да, ама мене, стварно не ми е јасно како. Човек до затвор, искаш да, по-добро изгледа. Мене не ми е јасно. Кај си затвор, уу, со среќа нега е. Дидем у затвор. Па дидем у затвор. Слушай, имав еден пријател, да не го именувам. Редовниот секс таму ќе не одржиш, ќе не ја врати младоста, тоа е. Како ти до редовниот секс, не, не. Како ти е зато секаш под мачка? На почетот тешки деќа, ама сега сега под мачка. Сега под мачка. Сопрво си окелија со тој дотеранијето. Добро, ајде малко ваке. За страна имамо спорни. Не, најко беше дека прочитам во некој медиум имаше база тоа роче слика од човекот у келија со другарите. И искача наслов, не знам по некој од порталиве, ба, блузонот кој што го носи кошта 300 евра. Тој бренд ти кошта 300 евра. Викам, what the fuck, и со тоа. Дечкото, ама, сериозно се сомневам, се извинам за звукот, сериозно се сомневам дека му беше оригинал. На тој од ручиштот? Да, на тој од ручиштот. Чека бе 300 евра, ништо, ја вечно кој ги читам, блузон, бе, брат, не знае, ба, бе, со радио си имаме слична болка, не можеме да најме фреквенција, па сега не одам, престанав, имав, знаеш, тоа рубрика имна, имав вести кои што никој да, не треба да ги слуша. Да, да. И читав, имаше константно, луѓе, неверојатно. Значи, секој ден имаш, знаеш, она, Марчо нешто ќе направи некој нов телевизијски проект, ма как е бе, тројца го пишува, да. Прави супер хикс, прават песна, ма ништо. Два портала нема тоа, ги молиш, молим те, важи, ќе разговарам с уредникот. Имаш константно, од типот на, не знам, Гелена Карлеуша. Да, па. Па, торба. Да, да, да. 35.000 евра. Не, не, најако ми кога има само наслов и кога кликаш и ништо нема. Насловот преточен во една реченица и три слики од Инстаграм од Јелена Карлеуша. Не, не, не. Каде што се прашуваш, што е проблемот со? Тоа се вестите од типот на Јелена Карлеуша предизвика една лама. Погледнете и зошто. Да. И ти влегуваш у ствари на ова. Погледнуваме. Истата слика ја гледаш. Да, да, да. И нема зошто луѓе. Да, тоа е тоа. Нема. Тука завршува информацијата и дури и доле и читаш што е тие си имаат портали, редакција, он. Знаеш што ти спривих после едно... Шо? Видов еден портал таму што ти правил некој интервју пред некоја година. И ќе се правиме дека сум јас дел од тој портал пет парачки. Добре. И ќе ти поставам истите идентични прашања само ги многу ми е јако. Сакаш одма да пробам? Не бе, кога сакаш? Ајде да пробам. Кога ќе видиш ти се вратиме на другиве теми. Еве вака на пример. Чекај бе прво ова да го прочитам. Што е ова такси ти удрило негде прочитав? Кога било тоа? Ке ти удрило такси негде пешачки. Не, бе, долго фрка. Да, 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 да. Ова на фејсбичка не се веќе се. Не, не истражувачко новина. Да, истражувач, браво. Тоа е ја и овие, како си кажеше, Васко Ефтов и... Ке почнам да те читам на... И ова Созен, од... Да. Од Ајден, од Телма. Телма. Да, го нема. Ајден. Го нема, па го нема. Го нема. И... Почитав, нешто си имал ситуација... Само што го знемав точекот на... Кај Холидин. Улетан такси си стоеше, луѓе си поминуваат. Да поминам, и ми тргна, малце ме цимна у предно тркало, се превртев тука. Ама као што ме дал Господ, заебан лих брат, стана. Кога напри фрга, па се собрал, леле, викам, сите ќе ве тепам. Сите ќе ве тепам, среќа има, не ги тепав. Си отидов, се качев на тоќа го, викам, дурне сум ги тепал сите 20 души и Марче, полицијата мушки си отиде,
кога виде дека се стануе гужва. Чека, ја беа на 20 метри расстојание. Видоа со кулата. Да, видоа бе, видоа бе. Таа шала на страна, шала на страна, тешки со чесни склучоци и пријатели имам, ама овие двајца што беа тогаш на смена очигледно од мочка беа. Сериозно кажам, кога видоа дека стануе фрка, си влегува у кола и таа ги си отидоа. И толку беше работата, ја останав со 20. Полиција и нешто што ти рекла? Не бе, да, не, мај бе, доста престанете да ме, да, деша таку, тој стил, престанете да, танк немам време за ова, си влегу, ајде колега, танк, танк у коли, си отиду, и толку беше, брат, и после се напнав со нив, се издеравав муше некој 5 минути. Си имал ли ситуација у која што полиција не те заштитила? Си поварал ли помошник? Не, реално не, и работев со полиција долги години, имам окей искуство со полиција. Искрено кажам, е реално само безвези искуство ми е со овие двајца. Иначе во принцип добро стојам со полицајците, да ги кажам, со джандарите, и кото, тука го ебеш односот одма. Не, во принцип имам добар однос, ти викам, 10 години на граница работев. Знам. Каква граница са работев? Автомотосојус, у Менјачница. Менјач бе, живи се. Шо злориш? Да, бе. Влегував у воз со торбичка и врашав по купиња. Сага некој пари да смени, да не сака евра некој денари. Денари, евра, денари. Нико ние на времето, марака, марака. Да, да, да. Дека видов пред некој ден, значи, у Куманово и во Штип последен пат тоа го видов продавачи на девизи, брат, на улица. Сериозно? Сериозно, да. Тоа не се го видов во Скопје много. Тоа може да биде... Да, не знам. Ама и колку треба бе пари да проде за димаш карта како да стои живи? Стварно не знам се... На дневно ниво 50.000 евра да... Да знае, имаш некои... 20-30 евра ти остана. А нешто, не знам колко е процентот за това. И јас му се прашал како им се изплати. Стварно не знам, ајке ги разбереме, но си се зашто работа ти со голема и фирми има и да... Е, автомото у девизи работеме, тие пари мораше да се сменат некаде, разбираш. Ама... Иако за оние кои што не знаат, ја Марчо го запознав, сега ги кажам, точно се сеќа, он може да не се сеќа на тој момент. Значи, го... Ла кафе се ви кажа? Да, ле, работе фу ла кафе, келнер бе таму, таму. Сериозни тоа бе. Си се сменува, шо работа? Што се си работа? Само чекай да го довршам момент. Значи, доаѓам, даме беше таму, мислиш, и жуди, и доаѓа дечко на ролери. Да, ролери возеше. Се тогаш ролери возеше. Да. Возиш да ролери? Сега не. Последен пат се прекрчи. Не знам дали тогаш почнеш или претходно имаш искуство. Со дај побрзе. После Не бе, дај побрзе беше после. После беше. Ја ти бев еден од првите гости. Да, аз мама ми расплакавте. Трчи да, онко ненормално. Ја викам ја ќе се правам луд. Што е со мисија ова? Ај брат, ти ром. Ај, трчаме до мама. А, добро, прво. Сега треба да има до овој тој спонзор таму, ајде, трчај. И сфери ти трчаш да брзаш на аеродром нешто, а сфери не брзаш нигде, брат. Све у сфери за да ги задоволиш потребите на спонзорите. И на крај, ајде сега идеме на кај аеродром, тоа нема врска, не ќе стигам до партизанска, брат. Тргаме две екипи и двете екипи треба да ги задоволат исто потребите на спонзорите. И тука е трката. Кој побрзо ќе ги задоволи потребите на спонзорите за тоа време? Не, не, после години да кажам. Нема ни патување, нема ни... Да, немаше не ништо. Ги пошував, да, ги тепавме позади у аеродром таму за да не зборат. Не, не, во случај не ми уочи нешто као награда, ни ги им пријатели. Ним взимав лична карта, на почетокот ним взимавме податоци, и после ми идевме дома им се закрнувавме да не зборат. Лаба, ме убави време. Им давате да. По 100 евро и после... Пари, до... пари дава... Ни остава, тоа ми е најакума вече. Пари, ако ќе понаприш моја бите, ако шо ти е газдата ми оставаше на колата, на тркало под крило, брат. Таа ми ги го оставаа тука 5000 евра. Так, све такви некои суми, ја не знам кај не ги фатив тие. Не, не, ти мрдо влоја, тоа ми беше за кафе, и ова, карпачо и авокадо, паста тоа што јадевме секој ден, некои глупости. 100 евра ми беше тоа, 2500 евра ми даја на потреби за храна. Тоа беше. Лаво. Повторно да не имаме некакви проблеми. Абе, на храна стан имам остан. Чеки, шо е? Не, ништо не. А, ништо не. Не знам дошки шо мафтате за тоа. Не, не си мафта, брат. Добро, добро. Не си мафта, бе, меѓу себе само. Дајте уште едно. Некоа кола. Снима, снима, дај кола кола, дечко. Кај кола кола? Дечко, дај кола кола. Видиш како... Нема проблем. Добро, може да го искористиме за... Джингл. За спонзори кои што се што не ми дошле. Ей, не знам дали знаеш. Ги фати, кажа. Сврти да се прочита што е брендот, може да ќе им текна. Не знам дали знаеш, ама имаме една рубрика пред да продолжиме се приказвам, кај се знаеме што си работел тогаш, од кога те памтиме, од кога те памтиме. Е, добро. Ако ме прави за тоа кога да работев, тогаш негде 2002 почнав да работам у Ла кафе. А... Само пред да продолжиме, не знам дали знаеш, имаме краток блок за реклами од 20 на секунди. Бам, блок.
реклами кои ги немаме се уште. Не, ми се, последно, последно ми се свигаше, каде што и понудата важи до крајот на месецот. А месецот што тук почне? Не, ако понудата важи до крајот на месецот, 29. Знаеш дека не можеш да го патиш. Не, да стигне. Не можеш да го патиш. Ама да пиша, стигне. Да ги привлечеме клиентите, што ми се рекло. Да, на 20. Не, сериозно, очекуваме некој спонзор да влета. На минатото издание тоа беше ракијата на татко ми. Како спонзор. И добро, Рок Бар Круг не поддржува. Не, за време Бенистериос да сега сериозно поддржува. Не, Рок Бар Круг, да сте живи и здрави. Рок Бар Ту. Нема врска, добре. Може има и таков. Може да се придружи и втор Рок Бар, за кој што не знаеме во Скопје. Да се вратиме. Да се вратиме, ако можеме на нормалниот на разговорот. И после Марче почна да се појава по разни емисии, стана популарен. Беше млад тогаш. Чека да те прашам, сега ми текна нешто. Дали беше номиниран за тешко на годината? Да, една година бев. Знаеш дека бевме заедно номинирани, не се шалам. Сега малце вака да го споменем и покојни Влачо од Морал беше у таа комбинација. Јака конкуренција. Јован Јованов. Која лапна имаме кај Јован Јованов да е халап? Јован Јованов, некој кој ја зема, не знам. Адриан Гаќи. Тоа ше додека беше жив. Добра, да. Задолжително, тоа немаше бон конкуренција. Него ни номинира, него зашто не беше. Момче на годината бе Луги имаше и Момче на година. Брат, имаше да знае а тие колку сме стари и колку сме постари да ве други знаеш кога ги не бираат. Брат, пази ова, имаше нели Златна Бубамар, имаше 12 величествени, имаше на Бокио на 13-ка, да, на најуспешните, да. Имаше уште некое. Си знаеш дека постоеше, дека Иван Мирчевски водеше манифестација, Антонио Димитриевски мислам дека водеше 12 величествени паралелно и тоа беше имаше подлог стаж. Да. А Иван Мирчевски почна манифестација за хит на тромесечи. Леле, да, така имаше. Не се шалам. Да, бе, дома да, да ми се супер ги за глупа и песни имаме награда за хит на тромесечи. Октомври, ноември, декември 2020 или како беше 2001 така, нешто. Така. Не. Тоа беа ненормални време. Да, тоа беа ненормални. И за водење емисии. Да. Не знам дали го имаш тој период. Јас се скапав за музика. Од работа. Сериозно, се скапав тој период од работа кога ти беше телевизија. Не... Па, жетва. 2003, 4 и 5. Така, да кажам, тие 3 години. Тогаш ги имаше. Дај побрзе, да. Што имаше друго? И дај побрзе работев и добро, во автомото стоеше се телефон, ама прев караокиња ни за овакво настани имаше нонстоп се прави настани. И па ги огаѓам. Најјако и тоа беше што сите дава пари на рака тогаш. Бам бам, си завршуваш, нати ги парите, државата ја сакатиш како никој, ти жив среќен. Ништо не е сменето ни денеска, само што не го правиме, ние го прават некои други. Пирит караокето не знам дали е популарно како што беше. Не, не. Мислам дека не е. Не е сега, знам дека Ненат се држи, оне караоке е сенсе, затоа е секоја чест, брат. Ја последен пат кај него на караоке, кога бе, викам, ова, брат, секоја чест, нешто треба да си стварно психички многу јак да го работиш. Јас, знаеш дека имав едно искуство, ми не ме ангажираш еден, ја не сум в принцип класичен водител, нити презентер, нити актер, нити ништо. Ама ето така, ми взимаш од лебот. Повремено, да, ви взимам од лебот и па тој глумци ми го викаат. Ете. Сега ти ке водиш ова, ја ќе сам дома. А опа ти глумците најдоа да спорат. А глумците пеат? Па да, е пеат. А глумците пеат, што беше? А глумците водители што се? И водители, и пеачи, да, и бендови, Джони Деп. Значи само да се жалам. Џони Деп, сега си извршил судење, ајде да чујам. Да. Кај си, брач? Кај си Амбери ти? Кажи ова Џулиет Луис. Джулиет Луис. Джулиет Луис, да, она му беше пач. Еден дочако и сикаше бендот, не беше на таксират, не правеше турнеи. Правеше. Лебот, кај ме мен? После тоа Тарантино, ова она. Глупости. Него шо зборев, бе? 12 или 6 или... Мал добро, и ова. Не, се враќаме на тоа, да, мал куршлус во студиото. Тоа е, тргната да. Емисијава. Сега знам дека не дека имаше златни години, мал куршлусиум. Куршлусиум. Имаше години во кои што стварно добро се тераше и... Да. Ти зборев за караокето. Водиме караоке, не знам, ме дефо некој 4 града, не беше лошо платено. Не беше, не беше. Шо страната беше нешто 100-150 евро. Ти ме ангажираш едно време караокинја и ке тебе да правам кастро. И ти правиш ме кастро. Да, бе, кастро, правам караокинја, ми тегде тамо да го со бим позади. Имам најевтин програм, да. Кој што го скидаме от това, најако беше. На бина ги терапе, на другиве караокинја беше, не ли, идеш до него гужват, а не се гледат на маза, тука ги терапе на бина да се качат, да пеат кој на нормал. Како си кажеш, овие први програми пиратски за симулиране програми, LimeWire и имаше едно...
Лајерес. Блу, нешто не можам да се сетам, ја таму најдовме финта дека може миди да ги симнеш, нели? Да. Нирвана. Да, па така ги терапе да пе, да. Така ги песнало. И ке се качи некој испил 10 пива, ек ме лани, лани, лани. Ко гемче ме звучаше, ко видео игрица. Ко гемче, Марци ги водеше ти вечери, недала ако не се лажа. Да, недала. Недала беше и тоа траеше еден период. Да. Брахме карокиње во Кастро. Да. Колку толку? Ама тие беа добри бе, брат, рок карокиња беа. Не, тоа беше откачено, кој што сакаше мојаш? Какви карокиња сум правил да знаеш. Можеш да му пуштиш и погрешно песни, ојде да мисли дека пее Дьон напрен и пее Тера, он пие, нема врска, ти идеш на шанс и взимаш пиечка. Зборам за овие таков тип на по-шминкерски кафичи и тоа ми беше мене травма. Едно трета или четвртата беше, па не ми дојда, тогаш прв пат почна да станува турбо фолкот, онака како е, тоа е негде 2006-2007. И само цека се била на тоа. Да, ми стави плейлиста и на плейлистата читам Цеца. Нешто. О, она, Драгана Мирковиќ. Викам, дички, абе, ја не сум ова. Аја, ста ние. Да пусти ме една песна сега. Не можам, бе. А да, истера е нешто, она, како бе, морав едно истера нешто. Вака, викам, не можам ја ова. Така што, не... Ја влегов у филмот, брат, ги научив поло од тие песни. Поло од тие песни ги научив, жими се, сега да ми ги пуштиш, мислам дека ќе ги запеам. Вака не ми текна нена, да ми ги пуштиш, пола ќе ти ги пеам од тоа време. Чекай, тираше така издржа? Ја се начу како вол. Кај сум, ти тоа е тоа што вика, а бап микрофона, нив ти на страна повреќаш, пиеш, тоа е кршев чаши од глајан на време, попали. Тутунски комбинати ангажира луѓе за... Да, ја водев караоке настани, тутунски некој комбинат ли шо беше, имаше благи везе, ама издеја почна тогаш да немаат како начин, не би ден денес се забрането рекламирање на производи. Да. И преку што, и нешто караоке, и овие нешто нудаат ама производи, многу беше лудота. Имаше бе некако повеќе, дали е мој печаток повеќе пари, нешто движење, луѓе, забава, кастро... Најверојатно, не знам што ќе кажам, реално да, мислам дека сега е тежок период, не беше вака до пред 10 години, ајде да речеме, нема не навлегувам политички кој како едноставно цела ситуација, нели нема векот и тоа е тоа. Јам чувство дека цел свет е наапан, не дека само кај дека. Да, бе, цел свет е наапан. Тоа вчера пред некој ден го зборуваме тоа со Дзими Сапас, ние сме константно у криза, бе, 30 да, години, да. Транзиции, чуда, да. Врагови, никако да искочиме тоа. Никако, и нема како да се снаѓаш ти периодов, еве кога сме веќе на тема. Ти се јавили за караоке пред некој време? Да, ми се јавија за караоке, ама едно ги откачи, брат. Не можам да поминам низ ова. Ама сега периодот ми е окей, ама кога ќе се каже, брат, окей, тоа значи дека не дужам пари и дека платени ми се сметките. Нема да ме убија. И да, нема да ме убија, да, тоа и јадам секој ден. Толку. Шо за друго не е пред... Па добре, толку ја, толку си имаме, ме. Толку сега. Но оно, како си га напрашак, ме. Да, прашак. Шо да бре? Свинска, мас на шекер. Толку, шекер, да. Шекер на свинска. Немаме више, не треба ише, пробам и здраво да се храна. Да, бе, читав тоа, нешто видов некој пасам од пред зграда, нешто те прашуваат од кај каде ги купува Марко своите производи? Дали користи млечен млеко и бел? Све ја да. Тоа ми е најако попорка. Ама тамо не пишуваше така. Ама бе. Тамо имаше, да, ти си некој платена програма била. Ако нешто иде за рубрика здравје, одма се адаптирам. Така? Таа гури два дена предходно на сонце искача. Не, не, читав, не, живи си ова го прочитав дека си станувал, ти ова си го рекол, 650 грама вода дека пиеш прво. Повише пиам. Ај, сериозно. Секој ден. Ама озбилно? Секој ден сериозно пиам млака вода више 10 години. Зошто? Не знам, прочитав некаде дека обудала пија на работа, брат. Пија на надувана работа. Пред 10-12 години се вратив дома така и не знае, ај се убедови, мора поздрав да живам, мора поздрав да живам и прочитав некаде. Дека додека спиеме, телото... Може да си ни прочитам тоа што вика. Мало джуче, и ми кажа, ако треба да се освестиш. Да се ја ме стеја, мисла дали сериозно, ама... Ама не, озбилен си, да, джуче, мало, зелено, лепра конче. Да, ама многу симпатично. From Ireland, ми дојде, од Белфаст. И прочитам ти, викам, некаде ти мек, традиционално, кинеско, ориентално, некој јапонско ли шо и да било, деме телото губело при спијање околу 750 милилитри вода и од сабајле да се напија, деме тоа за хидратација, да поема не, ама деме за хидратација, за чистење, за диабетоправање, за црн дроп оправање, за све викаме, брат, све лечи ја, што е? И од тој ден продужим да пијам како ненормален, ама и вода пијам.
вечер да киспиам. Пред киспиам 2 литра виски вечерта, 750 мл вода со бајле. Со бајле, чувствувам дека ми треба за хидратација 250 грама. Сега млака вода. Тоа е тоа. Слушај, ја пијам во такви моменти, ако се очувам претходниот ден, онда автоматски станам жвој згужван уста, знаеш, онам натре кој имаш. Да, да, не може да не. Песок си си вечерот. Последен пат е така како се начукав, видиме ке од сабајле станам. Тоа беше пред свадбата, да, сигурно. Тоа беше после свадбата, да. Си пијам вода тоа за ако ми ја врати, бра. Реков повраќам ама нешто на филмови нешто да тоа да ти прска вода од уста. И да ќе падне пребледен целиот. И ми исчисти факт, ете, едно цитација како чист. Ја мислам дека тие болести еве тука имаме присутни во студиото, познати по тие спортови повраќања по софиските улици и така натаму. Мислам дека одамна сум го поминал тој... По, Софија сте ми ја повреќа? Слушай... Гаде, не, да се знае, бе, бе, бе. Тоа беше посебна вечер, ќе направиме цела епизода. Црвено? Македонско, знаме. Не. Со макарони, жути. Тоа беше комбинација од ракија, пиво, шотови и бушмилс. Ја ќе повратам сега, брат. И мислам дека сме ги поминале тие кризи и периоди, бека години сигаш 50 чекам, знаеш, она години се више упрашање, не можеш вака да се десуваш. И мислам ми се случи пред месец и пол. Не можеш, да, ист. Не мора. Само знаеш што приметив? Многу полесно го поминувам тоа. Како? Да, не ја џабе. Повраќам во 3 дена. И другиот ден, другиот ден станам најнормално и вечерта и помина дено, дали може некој пиво нешто? Може, нема проблем. Не, ја не можам. Не џабе ми, не знам, 2 дена, 3 сум за никој. Да, ама ти си фит, ново си во спортот сигурно. Па демек треба нели брзо да се регенерирам да. Ама добро си го одвикнал организмот. Стварно вежбаш два пати дневно? Понекош, понеделник, среда, петок, ама се топло ми многу, па вежбам 3 пати. И како идеш? Сабајде. Топло ми е многу, веднам три бати, поише се потом, да, поладно ми е дома. Да, лади, да, и така, не морам да уклучувам... Клима, да, не користиме дома, скупата, струјата, скупата. Чекаме, ма се сериозно си моментално и фитнес инструктор. И жена ми држи часови, има една помала група на Zoom, не знам, там 5-6 девојки и дечки, што се вежбаат веќе од рачуне, брат, диде пред, која почне пандемија на во сала, кај не се продужија више 2 години вака. Тоа е лаков нешто активности или ти дојде? Што, не бе, ја вежбам со нејзе, почна она да држи часо и некако го виду флот во целата работа и сега кога не може она да држи часо и ја им држам часо и кога она тука значи, кога... на мене асистира, ајде Марче покажи ја вежбата, ја 20 склика значи, непотребно прави. Значи кога си ти там, баш и не вежбата, да? А, не бе, вежбата. Вежбата? Сериозен си, вака строг? Много сум, да. Не, сега не сум строг, за не ти нечем. А што ги мотивирам тако, ајде брат, можеш! Ајде! Уште 3 минути, ајде брат! И така. Ама ќе ти дое некој ко луѓе што е присутни во студио со фатен на кичма, како ги вежба? Нешто ќе го подрежи. Има ли вежби за истегнување? Вискане, за... брат. Не ги лажам луѓето дека знам, ќе шинам некого, ќе гуте, па можам да му дадам, ако е здрав, прав, да вежба со мене мултифункционален тренинг за цело тело. А, ако има некоја повреда, нека си иде на доктор, нека си види таму и... Чекай, ти ставаш и видеа, нели... Да, па сега се курчам. Ти си на Инстаграм, тоа мене ме непознат терен таму. Зашто? А уште сум дрво за тоа. Не поне 2 години отвори. Ставаш, нешто, бе, еве сега. Да, бе, те гледам, ставаш и онакви некои информации, нешто од типот... Дали сте знаеле дека во Јапонија, кога тоа? Имам сега последното стае. Само по суши. Сега решим одма тука. Чекай како да ја... Стори правиме со пет. Да, да му покажам на Инстаграм како се става вербариум. Вербалиум. Вербалиум? Вербариум. Вербалиум. Без тудиш на крај, бе. Вербалиум. Гледайте го подкастот на пет. Ке со подетелни информации понатамо. Ке падне. Јо, го прави по цели дене. Да. Тоа е тоа. Тоа е, и сега му, и ништо. И, па види, дојде, практично дојде време, практично дојде време кога ние самите мораме да си правиме медиум од нас, затоа што на време медиуми постојано не ангажира, збораме да, за музика и за водителство, за шо било, нели? Дојдохме до таму? Па да, и не знам како... Како ти е со телевизија сега, со радијава? Мене со телевизијата ми е добро, искрено, сакам час, благодарност до Сител, нек сме се живи и здрави, Листа за 300 е одличен проект. И се надам нели ке тери уште години. Кога тери со кој твитер не само да посетиме? Кога одеше? Сабота и недела од 6:15, 18:15, да, замисли тоа. Имав таков квиз на Алфа едно. У 7 сабајле ми давав макарони, шпагети и такви сапони. Тоа е најболо кога ќе ми се даде. И бев со кефча. Не си интервју се да направиме, кога? У 7:30 да си у студио. Че ја не сум убаво заспан уже тој период, ако имам све кај вчера до 4. Е, такви ситуација, ама.
Тоа е тоа. Ама, брат, сега да го кажам тоа дека телевизиите не се прилагодуваат на модерново време. Ке ги утепаат социјални медиуми, ке ги затворат на крај. Да, да, зашто ке умре таа, за жал. Гледаш ли телевизија тоа ти? Ајде да тоа разбирам. Ја гледам зашто сум таа генерација, телевизиоман сум. Што ми е телевизорот, не знам, ја сега гледам Survivor на Нова има, нели... Добро, одредени содржини, одредени се, кои што ако не ги патиш на телевизија, може да ги гледаш на YouTube. Можам да ги гледам, ама по навика е тоа. Седнам, го пуштам телевизорот, но дигам нозе и бленам. Ама, факт е дека е тоа, наши телевизии се помалце се гледаат. Тебе, ја гледам, ама гледам странски телевизии, реално. Наша телевизија бе редко за што пуштам, много редко. Моја деца, например, син ми кој што е тинеджер, да го прашаш кои телевизии постават во Македонија, не знае. Па не знае. Не знаат тоа дека за 10 во живо на телевизија. Не во живо, општо како се држиме. Да, нека 10 години, ама за 15 години жими се мислам дека ќе изрига. Мислам дека нема на постојат како профил. Да, нема. Радиото исто во голема опасност, ама мислам дека радиото секогаш наоѓа формула да човек во радио пушти у кола, во кола си канцеларија. Работиш, да. Нема, радиото нема да умре. Не се, види, можда TV killed the radio star, ама radio star striking back, бам. Интернет killed the FM frequency, знаеш. Сега се, например, по скопските локали, не знам дали си забележал сега, идат на едно Накси радио Српско. Да, ама по маркети, уште иде FM. Да, по маркети оди FM и оди по такси, по таксисти. И има, уште има. Не, не, реално радиото, мислам дека да, по-константен медиум може да биде, ама за жал исто, истата мука има, никој парите за реклами се смешни, спонзорите се никаде и не знам што кажам. Преживување. Да, преживување. Па ќе кажам, не се жалам како се работува, ама те пари се реално смешни, бе. Не знам, сете, тоа кажам. Имам да не дужам на никого пари, јадам секој ден и сметките ми се платени. Ајде, ајде идеме сега со оно шпреска што ти рекол, ако... Да. Доколку некој сака да донира средства за Марко Ноевски да го преживе овој тежок период во кој што зејтинот е 155 денари, шекерот е колку е? 72. Ама зејтин... Не сакам тој од 150, 175 фамо. Пиво во продавниците, во не, во кафичите веќе во кафолињата веќе 120 до 150 денари, беше 780 до пред само некоја година. Да, сеќавам се. Така што ова е тежок период за Марко и ве. Молам донирате на 2415. Ќе го прочитате тоа доле и ќе може. Иде неговиот мејл. И покрај Марко, помогнете ми мене. Помогнете ми мене за да можеме да преживееме не со вербалиум, а и како луѓе воопшто, нели, бидејќи имаме свои физички има пред. Одиме сега физички потреби, добро, тоа и мокрење, што би се рекло, или мочење по природа. Ако бев портал, вака сум си напишал со редакција од 1.5 новинар ќе те прашав. Ова е последна рубрика во вербалиум. Од 1.5 новинар, ако се... Па не ли е така? Да, така. Имаш портал, зима од Српско списание и читаш. Та, ако нега буде добила, ја тоа правам, мене ради емисијата, тоа ми беше. Одне се докај нега, мене тоа ми беше. Ја само тоа правам. Такви зборови. Ја ги имитирав, е тоа, да речеме, ќе прочитам за Јелена Калевшика, што дава он изјава, и ја читав деме ќе Јелена Калевшика. Ја сам била ту, отишла сам од нама, села сам, попушила у Лувру, и така, и така. Ама чеки, ама вие пишуваме, брат, ти ги имитираш, вие го взимате, не го лекторира. Google Translate му прави го става. Ама не, па тие текстови текам, тие текстови така ги читат. Као мене што умре, ама не, не, така млади. Не, не, стварно, брат. И ти, ако не го видиш, гаш, вики, не, не, пеце. А како искочи се тоа, да, дека тумреш? Почина наш пријател тука од мало, и ја имав статус за него напишано. Да, ми е дека. Млад, талентирано, оне, и овие идиотрија за да добиат кликови, ме стајале моја слика и штета, така млад, талентиран, Бог да го прости, разбираш? И моја слика, шо ги помислиш? Значи го живам својот твор живот. Биди благодарен? Не ми е, да, ете, сум можел да завршам на друго место. Тогаш парите треба, сега пари мојаш. Ојме со рубриката да ако бев портал од 1.5 новинар, ке те прашав. Ово е, жими све, ово е легитим... Како ме да пиша, да? Пази, ова да сум мастер, ама морам да прогадам, не, нема кога. Те подрежи полно. Можело и со некоја шминка да прогадам. Со Кармин имам у комшика некој влез цело време на огледалото, големиот лиф, со Кармин пишува, смрди.
дезинфекција, да се избеше. Е така ми пораги се, знам, има некоја будала што го плюка огледалото и пише умри куру. И он е враќа, така, ама он е културен, на лифчи враќа, така само ако да. Чеки, ти која нас обожуваш? Умри куру, аеродром. Е, па знам. Значи, влага се, како бе в редакција, од 1.5 новинар портал, ќе те прашат, пази го ова сега. Прво, имаш ли порака за гледачите на вербали? Много ми се јаки овие. Кој ги смисла овие? Живе го животот како да е еден. Не... Немој да се два. Немој да се... Тоа е мојата порака. Биди свој и живе го животот. Одлично, одиме понатаму. И читај порно списанија. На YouPorn. За емоции. Дали постои нешто за што се кажеш? Тоа ме е најако. Не. Затоа што светот што сум го направил до сега ме доведе до оваа позиција каде што сум денеска. Без пари и за никаде, брат. Тоа е тоа. Ништо не би менял. Не се кам за ништо. Сега сте трнене све што може, че е потенцијално лабно оружје овде. Слушай, ово не знам сега како ќе го разбираш, ја не го разбирам што сум напишал, ма јако е, слушай го, дали имаш нешто што не си знаел за себе? Дали има нешто што не знаеш за себе? За тебе, не знам. Не знаев дека сум висок 183, другарче што е понизлак од мене по една ситуација, го слушам како вика 183 сум висок, брат. Викам, брат, јас сум 174, не, аби 170, што те истадуваме, исти. Там, нема шанс 183 си ми бил. Ама слушай, него му дошло... 183 сум, не знаеш, жиме мајка. Ами него му дошло джуджето ден пред тоа. Ден пред тоа. Е, тој се да ти кажам. Иди, јас ќе му направила. 183 си ја. Стапни ме да намаме. Јо, јо, понатаму. Дали... А, да го кажу, много јас. Како ја... Како ја одржуваш таа енергија? Много ја. Секој наутро, кога ќе станам, пијам 750 мл млака вода, потоа излегувам на утринска прошетка со моите кучиња, потоа пијам прекрасно утринско кафе со мојата сопруга, после тоа она оди на работа и се е позитивно. Да, Слава ќе ме убие Слава. Знаеш дека да сакам и дека Пеце ме тера да ја дам гомна. Така ова му беше според сценарио, да, ми го имаше напишано. Ја ништо не кажам. Жими се, еве на листот, види. Таму ги запишувам. Ке те оправдам, ајде, чини. Не, знае дека само ја дам гомна. Ей, слушай го, ова е јако. Што ти пречи кај луѓето? Некултурата. Не, ова сериозно ме пречи не културата и да. Слушај ме, мене ми одговара што две овакви таму интервјуто имаше цели есеи напишан. Ама до не ме прашаат тие со еден и по ама брат кога го пишуваш, кога го кажам дека брзо го кажам или ги одговараш дома на мејл, па ти тоа е инспирација, да, сееш порано да ги пре. Сакаш по телефон или по, не викам по мејл, брат, ќе ти седнеш на ќе немаш што да пишеш, пишуваш интервју 3 сати. Ја почнам да се карам секој ќе ми речат ќе ти испратам прашања да ги одговори. А, ме зебаш, да ти кажам, па ти напишуваш. Ти си добар, мене никој не ми испраќа ништо. Па добро, ја ова секоја го кажав, стварно се добив печаток да ми барат, Бог зна колку. Еј, ова е многу јако, ова е малку постарамо, морамо. Вака идентично го купи писмо прав. Дали Марко е заљубен? Да, дефинитивно. Марко е многу заљубен и таа љубов ја круниса со брак, на чија што свадба свиреше Пеце. Еј, добро беше свадбата. Ај малку да, шала на страна, да. Топ беше, супер. Добре, јас супер си поминал, едно од редки да се оди некој што пија ни пола гости и не завршува во базенот, да, со солена след, вода. Културни беше. Ја не сум видел сега базенот со солена вода. Толку мочан да базен од... за да биде солена, да мислиш што се дешава. Ја лижа вода. Лиж на возбило. Па така ми рече кажа, оди лижни, лижни. Да, да, ама не, не, шала на страна. Може сетиш тоа некој, доаѓа тоа лиж. Оди лижни, лижни. Па не тоа, мештаните од горе собрани сите моча. Оде ми шуми веќе, оде, чекаме, кога да свириме. Не, не, дојде, не, виш, лижни, е, земи. Кој знаеш шо се случило? Ја ово лизна, брат, ја ово лизна, па ќе сутам. Солена вода бил, а? Солена вода, 50 свадби. Солена вода, оди да лижнеш. Не, не, стане со солена вода, шала на страна. За тоа ја пази температура ноќата се тоа. Ти небе! Затоа тртки ми пада. Слушай, сега ги ти кажем на работа, што не ти ја кажам таа вечер кој имаше сладот. Ја имав гаден пролив, диареја. Ами кажа ти од памет ми зли каква фура ми направи тоа ден, да, која ми се јави, која ми рече, не, претходниот ден, ау, гитаристот. А не може, не, тоа те драмав тоа, дека имале ковид, веќе гитаристи, нема да има музика. Да, пребле. Ден пред сладот. Него мене стварно ме фати дента таков гаден, овакво,
Шо мора да бидам... Пролив? Пролив. Да не речам. Да не речам пролив. Да ме најако. И после тоа отидов и викам, леле, како кистерам. И за сега, ева, морам да кажам, ака јавно носам два линекса стално околу. Немојте луѓе да тренувате нигде без, без линекс и без активен јаглен. И 750 мл млака вода. Тоа са бали, ако се. Да. Ева, чекај што ова. Жена ми се темниот е муаве. Сега пред нека ден, исто тоа го одговарам. Демек, како денот што ти пуѓа, исто ти вака го чита тоа што сме аман без тоа млака вода више преку кура. Чекај, а ти се случило... Да, сериозно. Слушај, а ти се случило на крај на интервју да ти прави вака интервју, поласа ти на крај да ти рече... Како си викаше ти? Да, мислим има случајно. Како ти беше... А тебе како ти беше името? Да. Не, тоа ми се случило неготино. Како бе, како ми беше името? А ти правил интервју цело време со Мартин да ти се обраќа брат? Мартин. Па не, ама еднаш цело интервју. Слушај, а мене си ме Златко кој што е човек од 150 на килограми дека не помеша со Next Time. Мене си ме? Тоа да. Како бе, Мартин? Дека се јави во една емисија контакт на Дедо Сабали рече многу ми се допаѓа тоа, супер хикс. Посебно бев изненаден кога свира на еден некој винофест измешано што стариот издали него дужето му дошло и рек ми вика посебно ме изненадија која свира ја излези Ѓурѓо. Не, не. Ти е за. Што да кажам? Добре бе. И next time многу добро. А како мислиш онда друго со со перено као и твоја. А не перено као да има има тоа профил на LinkedIn. У се смеам за тоа. Што пишува перено као има моја слика. Да, последното прашање. Како? Од порталот од половинар. Чекај, уште ова слушај се. Кажи. Дали си среќен со себе си? Ево, ево, ево. Иначе да знаете вака, ова се прашање, ова го ги видиш вако портал со вакви прашање. Не е Марчо само единствено тој, значи ти помини после две недели исто, друг исто, човек. Диме, не, дошло исто интервју. Маги, дошло истото. 250 души, нема тука да се да смислам ја нешто, дај да прочитам за човеков што се случило. А што има да чита ова за тебе или за мене? Да, ко... што е? Кој сме ние? Дима по памет не рави за читање, за нас ке читање. Кој сме ние, да, ке прочитам за ЈК, да. Нешто. Ти имаш готово, пласирано веќе. Ви ти се со медиуме, деве, не сме, очигледно не сме задоволни од медиуме. Како си сега со нив? Мислам, како ти оди? Требаше да продолжиш со радио мисијата, а, бага, некако, сега, и не, ти си кон мене. Пак идаме сега на лидер со без компас, со Бомбаки што ја правиме тоа како подкастче. Пак идеме таму, ама одиме на пријателска база. Договор како да ти кажам, така, удри мај, знаеш сами какви да работите, ја пак ја кажам... Нема, ке мене се стана работа. Не, па да, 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 исто така. Така се која стана збор за да ти викам, мене ми е среќа квизот што го си го терам, имам некви приватни што нешто на страна што си бркам и од таму нешто капну, вално, чекай, а ова не време беше доста актуелен со водење на настани. А водам тоа, добро си има. Како па, се вика тоа? Не конференција? Не, конференција. Не водам. Не конференција е оно што ги води конференциите, настаните и така натаму. Не, не знам. Мене може како аниматор тези... напишуваат. Аниматор. Нешто пошо Гораз ми беше... Да. Да, он пак као актер краде од водителите од да, небот, пошо они се жалат. Аха, да, да, да. Ке виш кога ќе почнам да ти глумам негде, брат. У град кога ќе ти глумам, брат. А, чекай, брат. Тоа беше уште едно прашање што трябваше да ти го поставам, бага, твој познат, не е битно. Партнерот на реклама ме праша, зашто си се откажал од актерството? Да те праша. Тоа што напорно е, бе. Сериозно, не се заеба. Не, си бил нешто разочаран од проектите, од театар, од можност за студирање? Не, не, имав шанса да се упиша там 2003-2004, ништо кикснав, не се упишав, плет на конлосте да не го тупам муавето. Не, затоа што си, ти беше дел од алтернативни некои театри, некои независни проекти? Да, плагиатори без усол, да, аматерски театар и со, супер ми беше таму, играме 3-4 представи, си патувавме Германија, Франција, наваму, натаму, профи, искуство. Па готово Боен што беше што режисер, ајде, целата работа што бркаше околу тоа, си упиша ФДУ, професионален режисер, да, се режисер Боен Трифуновски, да. И поле позор на Бојане. И едноставно така отидоа работите, а после ова ти викам се случи, работи некој што се случи на ФДУ конкурирав и тоа е тоа. Не влегов, ама во тој период после тоа имав игра во, не знам, Падот на невиност една представа во Драмски што се играше таму, ме најдеа некоја мала споредна улога си имав. Глумев во Јона да една... Да, Падот на невиност. Ама джаве, не беше тоа денот кога падна невиност, години поминава после тоа. Добро. Да. Тргнало од негде. Му ми е криво што сам си ја земав невиност. Тоа е да буде в љубов сам со себе.
Wow. Ako mobeta sa Ron Jeremy i vadenje dve rebra. Da, da, dobro. I kaj za stanafne? Zabori. За актерството, дега. И за актерството, да. И после тоа ми се пружи шанса да водам. Ми се едноставно повише ми се засвиги, а во тој период дека се спремаат те представи, свати брат, дека не сум за театар, зашо као дупка ми е, да не ме сватат погреш. Да, дадеш кога убедена сега? 7-5. Имаш 5. И као дупка ми е, кога излезам, излегуваш надвор и како да ти кажем, кога друг свет, да преш транзит од еден во друг свет, многу ми беше, не знам. Медиум е една работа, да, театарска. Друго ми е и медиум, друго... и искрено телевизијата се обожавам. Се обожавам, вака мислам и снимање се едно видео, ајде да кажам, проектите, се ги сакам и радио ми е интересно многу. Ама пак мислам дека сум човек кој што има игра многу со фацијални експресии. Ој заспива овде. Ле, тоа е до фацијалните експресии, ете све кажам. Да, моите фацијални експресии му направија тогу, му пробуди емоции, што сега, леле, кога да сања ми ова е. Па целите моите фацијални експресии се забавни за луѓето, да, да, ој тука добре. Готово, да, дрјот се песи, да, ќе тоја, не знам, проба батеријата да ли има, да, да, тоа е. Тоа да се осмисли. Да, да, да. Добре. И ова пуна е, брат, ги проба батеријите, да, да. Многу интересна емисија, да, ти имаме денес като е. Имаш нешто ново или тешко? Некој нов ТВ проект нешто имаш? Не. Зародиш? Искрено, сакам да правам нешто, ама ајде да го скоцкам и ќе ти кажам. Нешто сакам да спајам луѓе. Да спојваш луѓе? Спојам луѓе, да. Како да спојаш? Добро, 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 окей. Тиндер не, тоа е веќе измислено. Нешто... Со оргии! Оргија Connecting People! Оргија Connecting People, со Марко Бовески! Разбирам тоа, сите на едно место да се наоѓаме. Оргија Connecting People, добро, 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 добро име за шоу. Исто како инцест, игра за целото семејство. Тоа е тоа. Можеме вака ние да тераме уште 2 сати, ама Марко има, Марчо има некои обрски со... Со сопругата, со жената. Добро да не те сватат погрешно, мои гледачите, не треба ништо да правиш во 16-19 петок во 7, некој тука имате час по фитнес, така ли? Да бе, може да ќе ми се срекеја, ама бе, сите знаат дека ништо нема, ништо. Издадов, добро, добро. Сите знаат дека работи да не се смени и откако сум у брак. Ја заради твојот брак, за да биде твојот брак успешен, морав да лижам од базен со поминати 20 свадби. Пред да ги слушнеме Луфтханза за крај на ова уште едно издание во Вербалиум, поддржете го Вербалиум, помогнете ни да видиме и понатаму, вака е ултра интересни какви што сме ова, ќе биде гледано преку 25.000 луѓе. И слушате толку коментари и реакции. Може би не, но добро. Убаво звучи вака човек кој ти каже дека може би нешто ќе биде гледано од 25.000 луѓе. Биде бе гледано. Викаш? Патме јак маркет, братки на бушката, таа се платено рекламиќе 5-6 евра. Джуджето. Ке те гледа да се кире. Избораше. Одлично. Доста бе! Марчо, фала ти што беше... уште му збори, тука му е. Марчо, фала ти што ми беше гостин. Поздрав, цепај со овако, ги слушаме Луфтханза. И... не, чекај, пред аплаузот. Животна филозофија на Марко до гледачите на Вербалиум. Како да бидеш тоа што треба да бидеш? Биди тоа што го чувствуваш дека треба да бидеш и биди тоа. Ти тоа ли си? Се надевам не. То беше ме шотна. Тоа е тоа, лабаво, ја да ме гомна. Не, супер си го изгледа. Покрај моите знаци, оплеам.